Леле, вака лошо никогаш во животот не ми било, мајко. Не пијам поќе, ми двете ангелчина не пијам. Ој, кој те тераше ова да го сториш, море, по полчај те пуштев. Ама немој да ме маваш по главата, ми тежи. Ама кој полчај ме начека, другар, мислам му се роди дете. Изненадно му се роди. Се отепавме од пиење, ајде, леле, леле. Изненадно му се роди, што да ти правам сега, кај те носам? Дај ми некој апче, нешто да се смирам. Ле, апче, бре, ништо немам, леле, кој апче, море, човек? Е, па тоа што си ме на брза помош? Шо збораш, бе, кој ќе текне ни, море, 100 кила си? Е, па тогаш викни тие да дојда овде. Е, да ми даде нешто апче и готово. Си ја плюкнав душата во мулегено. Ајде. Тавано, Господе, тавано слага. Ти доста млад да починиш да знаеш. Шо бре беше брза помош? Во мојот телефон има импулси. Мај Бенико. Ле, ќути. Марно велеше мајка ми, не ги земај тие куртофите, пијаници. Леле, не, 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 чекај да одржи ми. Чекај! Ало! Пожарната? Леле, на мажот ми главата му гори. Е, ај не, ај, укореден! Море, викни брза помош, Леле, мајко! Ало, добар ден! Брза помош? Елате, мажот ми ич не е арен. Не е арен, му се паѓат таваните одозгора, гоблените му слагаат. Температури има. Алармантно е. Не, алармантно е многу ситуацијата. Шо? На Јајце ќе дојдете. Абре, на кои Јајца? На Јајце улицата. 46. Коре 46. Е, ќе дојда, седи да не пукнеш. Ама треба нежно со мене, гледаш, болен сум, во боледна состојба сум. Направи ми лимоната. До докторите. Ајде, елате, докторе, тука, мажот ми, леле, млад ќе почини, леле. Ајде, докторе, ете го чојко, леле. А, гоблене да го фатам. Шо е работата? Добар ден, докторе. Шо е? Многу повраќања имам, многу сум неарен, главоболка, срцето ми лупа кој знае колку. Абе, докторе, бевме излезени со другар, мислам му се роди дете. Се најадовме, се изнапивме многу, многу се изнапивме и лошо ми е многу. Сега затоа не викате нас, од џенемите, онда идиме за глупости. Ами за, знаете, инфузија ќе си слезите, долу во брза помош ќе си примите. Не, не викајте за глупости. Бензин се плаќаме. Ти ако го крениш. Оди, ајде, дај му една инфузија, ајде да бегаме. И друг пат си знаете, ќе си слезите долу во брза помош, ич не ми е гајле. Ај, оти глупости, докторе, ова боледувам. Ме ќе си дојдите таму долу ако боледуваш, ќе си примиш инфузија. До тука не викате за глупости, бе, ова се плаќа, бензин трошиме. Абе, кој се плаќа? Вака се ми шета. А! Што да викниме, море, погребалното да го викнам? Ви кажав, ќе си одите таму, ќе си примите инфузија. Ти ако го крениш. Леле, мајко. Леле. Душата се изваде. Леле, немам поќе, леле, сликите ми врта пак. А, добро, леле, викна, ове докторите ги викна. Викна, ќути, сега ќе дојдат. Леле. Знаат кај треба. Има некој дома? Викам. Влагајте, влагајте, дома сме. Леле, леле. Ете ги докторите, ајде. Леле, готово ми чукна часо. Абе, докторе, пак истите овие. Леле, белите ангели ми дојде. Шо праите вие вака, луѓе? За шо е ова? Втор ден кај шо идиме, са секој ден истото ќе го праиме ние. Добро, шо ти е тебе денеса, шо те боли? Ме повтори, докторе.